Почитувани гледачи, добро вечер. Во уште едно отворено студио на телевизија Нова, пред Великденско, но сепак обоено со политика. Вечерва ќе дебатираме со моите и ваши вечерашни гости околу тоа дали ова пред Великденско затише навестува може би политичка бура пред Собранието од вторник натаму, од кога повторно ќе почне да работи законодавниот дом. Ќе дебатираме за она што ни се случува на улиците. Веќе 45 дена граѓанската иницијатива за заедничка Македонија организира протестни маршеви низ целата држава како знак на револт против тиранската платформа. Вечерва со мене во студиото се господинот Маријан Камиловски, уметник. Своевремено беше дел и од граѓанското движење за одбрана на Македонија, да. Сега го поддржува, ја поддржува и заедничка Македонија. Заедничка Македонија. Добро вечер. Добро вечер, добро вечер. И господинот Лени Јовановски од Ноќните волци, исто така овие денови бевте главна атракција, може да се каже, и едни од најгласните поддржувачи на оваа иницијатива. Добро вечер и за вас. Добро вечер. Ајде да почнеме може би од Ленин, пошто со Маријан сум имал често овдека во студиото да разговарам. Со Ленин барем јас сум прв пат. Ленин, ги гледавме пред да почне дебатата, оние снимки од граѓанската иницијатива од пред собранието. Ноќните волци беа во првата линија што се вели денеска изминатите денови. Зошто почувствувавте потреба дека треба да застанете во поддршка на оваа иницијатива? Па видите, без разлика она што од некои медиуми, ако може да се кажат како медиуми што се зборува и што се критикува и што секој што ќе се појави на тие протести се оценува како поддржувач на некаков криминал или во заштита на власт или не знам какви све уште коментари не прочитавме, ние слободно може да кажеме дека во таа иницијатива, со незиното постоење, со она што гледавме што се случува на улиците, луѓето што ги гледавме, значи во нив препознавме едни родолјуби, патриоти и луѓе, целата таа иницијатива која што во текот на незиното случување исто ја пратевме со стојбата каде што ги пратевме изјавите и на позицијата, и на опозицијата, и на албанските партии, практично не беше ниту тешко, ниту нешто сложено да се свати дека на вистина таа иницијатива треба да се подржи како еден израз или револт на народот на она што му се случува, може би една последна од низата на оние случувања кои што од осамостојувањето до денес се случуваат. Јас ги споменувам, тоа е нели и промената на знамето што ни се случи во изминатиот период, и поделбата, територијалната поделба на државата која што исто така си помина, и она што беше рамковен договор, и она како се со што се уште трае оној оксиморон позитивна дискриминација каде што практично не се дозволува да оди квалитетот, него по некои национални ключеви се делат разноразни или функции или вработувања или позиции. И ова веќе мислам дека ја прели чашата или како тоа символично што го викаат, може да помине и црвената линија па се постави некоја црвено-жолта каде што на вистина веќе очигледно препознаваме дека е загрозен територијалниот интегритет на државата, загрозени се фундаменталните национални интереси на македонскиот народ, како што е и меѓу другото и јазикот, и она што е и името, и она што е, нели, сето она во амане што ни оставено од нашите предци кои што стотици години наназад се бореле и постигале одредени резултати, сега ние од осамостојувањето почнуваме наместо да напредуваме да се уназадуваме во она национално наше она национална наша самосвест. За жал, ние
пред разговорот баш го констатиравме тоа и е факт дека многу луѓе кои што живеат во Македонија го немаат она на потребно национално чувство, веројатно како последица на една наназад 50 годишна пропаганда во која што живеевме, каде што и во и тогаш се работеше на уништување на македонската нација и самосвест и од македонци требаше да прераснеме во некакви југословени. Зошто ноќните волци? Ноќните волци во својот кодекс се дефинирани како патриотско здружение. Ние сме мотоклуб, меѓутоа една од основните норми во нашиот кодекс е да си патриот, да се грижиш за својата држава, да ги почитуваш собственото историско наследство, да ги почитуваш своите предци и ние тука во оваа состојба се препознавме и моравме да тоа го покажеме и во пракса на најексплицитен начин сега со поддршка на оваа иницијатива, како што тоа не случајно сме го правеле и во изминатите 10 години на нашето постоење. Веднаш да кажам дека ние буквално сите ноќни волци што сме во Скопје моментално и што сме присутни, сме биле присутни таму, иако во нашата организација имаме луѓе со различни политички убедувања, имаме дури членови на различни партии, меѓутоа во случајов кога размислувавме за тоа што се случува и дискутиравме за нашите апсолутно, значи не 99,9, значи 100% консензус од сите членови на ноќни волци и не случајно сме толку масовно присутни на овие во поддршка на овие протести. Јас пак ќе кажам, ние повеќе ги поддржуваме протестите. Пак сметаме дека не сакаме и не ни може би доликува да протестираме. Ние сме повеќе да демонстрираме нешто ако треба. Меѓутоа, апсолутна поддршка на тие протести. И зошто, ќе кажаме моето големо задоволство и дека ние не си ја промашивме темата, како некој што може би сака да не прикажат. Она што нас ни се случува кога ќе се појавиме меѓу тој народ, меѓу тие наши браќа и сестри, значи се чувствува таа топлина, таа љубов помеѓу нас, тие покажуваат максимално почитување спрема нас, се поздравуваат, се сликаат, воодушевени се од нашето присуство, со самото тоа, значи ни се потврдува дека се наоѓаме тамо кај што всушност припаѓаме. И ќе бидеме таму, и ќе бидеме тука. Ние исто кажуваме, значи, нашата, во нашиот кодекс најважно е лојалноста, честа и почитувањето. Ние велиме дека не постои поголема вредност од тоа да застанеш во одбрана на собствената татковина, во одбрана на семејството и во одбрана на собствената чест. Сакале или некеле, ние затоа сме се собрале и ова е само еден рефлекс, една последица на она што се случува, а на она за кое што сме се определиле кога сме влегле во ноќните волци. Така да нема дилеми дека, пак ќе кажам, иако еве многу, веднаш како по дефолт, нели, гледаме што се случува, и кој да се појави на тие протести, одредени така наречени медиуми, веднаш наоѓаат да фрлаат некаква на тема, критика и со на најдолен начин да се да ги коментираат личностите што се појавуваат, па тука не бев ни јас имун, па не знам, се измисли дека се појавувам заради тоа што имам некаков интерес од некаква власт или дека сум, дури измислија дека брат ми е сопругот на Каракамишева, па некоја роднинска врска направија, па не знам, на режимот, па еве последното што беше и сега актуелно, дека јас сум еден покрај Орце Камчев, кој што по новиот дуб кој што беше сега донесен од аеродром, брзо, нели, од Ивица Коневски иницииран,
каде што дека јас ке градам тама на островот. Точно е тоа дека јас имам тама плац приватен, но за жал еве ќе демантирам и ќе се потврди нешто сосема обратно. Прв пат ќе го кажам во јавноста. Напротив, значи мене ми е суспендирано тамо правото да градам, иако имав право во претходниот план да градам. Поете, според мене, злоупотреба на службената должност на градоначалникот и таа екипа што работи околу него, направи еден преседан и на плацот кај што беше планирано да се гради, тие, иако во на државните земишта планираат градби, на моето место воопшто не е планирано да се гради, иако станува збор за деловен простор на кој што постојат објекти и не е зеленило, се планира во иднина некакво зеленило и заради тоа, еве, јас сум па еден од тие што и поднесува иницијатива за оспорување пред Уставниот суд на тој план, заради тоа што, пак ќе кажам, нали, ако ги земаме дека се градоначалниците дел од власта, и ако јас сум нешто или треба да ми заврша некоја работа, веројатно немаше да го доживеам тоа што го доживеам тамо. Така да мислам дека се дегутантни тие работи е несериозно и мислам дека е многу, еве вие сте еден медиум кој што лично го почитувам, пошто ве пратам самото основање, мислам дека на вистина постои голем проблем и голема слобода на изразување на медиумите во девалвирање на одредени личности без основ и без тоа да има никаква последица. Дозволено им е све да прават, иако ќе ти направат проблеми и во јавноста, и во семејството, не те штедат и никој не одговара за тоа. Ја мислам дека ова не само што они го квалификуваат како, не знам, режим, диктатура или било што, е далеку од тоа, не само што е далеку, него дозволено е напротив да се нешто се кажува, а никој да не сноси одговорност и не знам како не име срам едноставно цело време да се жалат дека нешто се обесправени или дека живеат во некој режим во кој што не може да се изразат, а ни се случува да така паушално, така едноставно, ако ве определат дека нешто не им се допаѓате или мислите различно од нив, да ти измислат се и се што. Ќе разговарам и за тоа што стои за таквите квалификации, да му дадем збори на Маријан. Маријан спомена, Ленин, дека ваквите иницијативи како ова на Заедничка Македонија придонесуваат за подигање на степенот на национална самосвест, на чувството на припадност на македонецот кон државата, да се издигне и да не се срамили, да гордо да каже дека е македонец. Сметаш ли дека ова иницијатива во најголем дел придонесе за такво нешто? Ќе се навратиме подоцна на некоја паралела измеѓу ГДОМ и Заедничка Македонија? Абсолутно, абсолутно. Ова, сите го викаат, будење на македонската национална свест. Тоа се сложувам со Ленин дека у тие 50 години кои имавме федерална држава у поранешна Југославија, луѓето беа под една голема пресија, пропаганда да се формира некаков интернационалистички хибриден идентитет кој они го нарекуваа Југословенство. Ние дури бевме, по младите генерации не памтат, меѓутоа за да се влезе у Грција, моравме да подпишеме одредени хартии кај што ако се изјаснавме како македонци, не враќава назад и моравме да пишуваме Југословени дека сме, тоа сите сме го правеле за да влеземе таму. И јас, као човек што сум работел у маркетинг долго време, знам колку е моќна снагата на пропагандата и ако вие немате контра пропаганда тоа да го нивелирате, тоа ќе, можеби не на 100% од нацијата, али на еден значаен дел ќе влија. И тој значаен дел после лесно се манипулира и лесно можете да го употребите. Дури Лазански кажа, ако имате 350.000 гласачи што гласале за една опција која е штетна по Македонија, онда реално имате проблем. Значи, точно е дека ВМРО победи, меѓутоа победи тесно и фактички сите ние граѓаните што искачаме, и спомнавте УГДОМ предходно, фактички си го браниме нашето право на избор, нашето право на глас. Ако се формира оваа хибридна влада се со постизборни манипулации, се тоа уставно е дозволено кај нас, за жал, пошто уставот е, како што го нарече господја Велиновска, килов таков каков што е.
Меѓутоа, тоа не е случајно направено, нити од незнаење. Тоа е направено баш да може вака да се интервенира у дадени моменти, да се манипулира. Албанците кои беа мајоризирани, они направија граѓанска војна во оваа држава 2001 година. Се македонците кои што се огромно мнозисто, кои што се 75% или 80% во оваа нација, во оваа држава, треба нивната воља да биде узурпирана од 10 пратеника кои ги оценуваат македонските партии. Значи, имаме сериозен проблем и решението е нови избори. Прво, второ, голем број гласачи што гласале за Социјалдемократскиот сојуз, оние што идале контра власта, чисто осетиле потреба за промена, се исто така присутни на овие протести, затоа од проста причина што они се изневерени. Го спомена тој Ленин дека и Кајнев има и членови на СДСМ, тоа сакам да кажам, таа идеологија која што да се на улица. Значи, луѓе кои експлицитно сум дискутирал и што ми кажале как ја гласаат за Социјалдемократскиот сојуз, со Тиранската платформа они се чувствуваат предадени, издадени, и они се дел од оваа приказка сега. Па сведоци бевме Љупчо Палевски, кој беше високо позициониран во Социјалдемократскиот сојуз. Исто така, значи, јас искрено, нели, увек сум се декларирал као конзервативен десничар и нивната левичарска идеологија не е и моја идеологија. И многу сум бил жесток у мојата риторика према нив. Меѓутоа, морам да признаам дека да ретарирам, затоа што кога ми зборувале дека има и таму здрави сили кои се против сето ова, ја не сум им верувал, меѓутоа е со настапот на Палевски се покажува дека сепак има луѓе кои им пречи целата оваа приказка, кои сепак ја доживуваат оваа држава првенствено како своја држава, а после сме, прво сме македонци, после сме ВМРовци, социјалдемократи или не знам што. Е, баш ми се допадна ова Ленин што го кажа. Он има конкретен проблем со градоначалникот од аеродром, меѓутоа тоа не го спречува да дојде на протестите, зашто... Може би заедно со градоначалникот. Да, може би заедно и со градоначалникот. Значи, нема ништо приватно. Да. Значи, проблемот со државата е над политичките проблеми. Браво, точно. Над политичките проблеми. Ние може би по-добро ме објасни. Да, над сите тие работи. Дај Боже, сите да сме така да ги тргнеме тие работи. Значи, ние дојдовме ситуација да изгубиме дел од територијата. И тоа е сериозно голем дел од територијата. Една третина практично би бил кантонот што го бараат албанците. А тоа е јас и со Нора Шакири, која бев на дуел овдека, кажав, албанците не ги интересира Македонија, не ги интересира ни мир на Балканот, ништо не ги интересира. Ни ги интересира проектот Голема Албанија. И они си го буткаат тој проект, ни се свиѓало тоа на нас или не, го антиципираме ли ние тоа или не, тоа они си работат на случајот. Имаат претензии кон Црна Гора, кон Србија веќе остварива делот своите претензии, го анектирава Косово практично, иако е неофицијално, нели, независна држава, у суштина, тоа е практично една нација со две држави, имаат претензии у Чемирија, у Грција. Значи, они си го буткаат тој проект, го буткаат цел век. Мислам, не е тоа ново нешто сега што е измислено. Има ли во тие претензии ротација на исти луѓе со 3-4 државјанства и фиктивни бројки? Апсолутно. И нивната, као популација, они не се толку многу колку што се декларираат. Фиктивните бројки нив се необходни као дел од таа приказка. Ова прашувам затоа што и овдека дел од овие барања кои што се во платформата се повикуваат на бројки. Без проведен попис. Меѓутоа, ова и за Ленин потоа сакам да се упорно одбиваат попис да се спроведе, така? Значи, ние час поскоро треба да донесеме референдум еден, јас тоа го предлагам на секдека што можам, за апсолутен реципроцитет у однос на соседите. Се што соседите бараат за нивните малцинства во Македонија, мора да обезбедат потпуно исти права и за македонците во соседните држави. Тоа важи само за овие со кои се граничиме, односно оние кои се омрсиле од поделбата на Македонија у почетокот на минатиот век.
Ленин, колку некои барања од платформата можат да се повикуваат на фактичката состојба процентите во однос на етничките заедници? Ајде, платформата како платформа, знаеме, кога сте на улица, знам каков е ставот по однос на платформата. Меѓутоа, колку оние барања на етничките албанци и на нивните политички представници имаат вистинска тежина, имајќи го предвид фактот дека години и години овдека се немаме преброено, ајде така да кажам. Јас, со оглед дека имам близок контакт и албанци со работници и пријатели, јас не верувам дека оваа платформа е одраз на албанците во Македонија. Јас повеќе ја сметам како политички чин или она што го спомна Камиловски, дека се работи за еден процес, една агенда за создавање на голема Албанија. Јас мислам дека албанците во Македонија многу повеќе ги интересира да имат економски напредок, да имат пари, да имат удобен живот, да живеат со македонците онака како што живееле во изминатите години кога сме немале никаков конфликт. Отколку овие платформи? Платформите се, платформата произлезе, треба да е човек, не мора да е многу политички мудар или аналитичар или не знам што, да се заклучи зошто се појави оваа платформа. Се почувствува слабоста на двете македонски најголеми партии, се искористи моментот да е сега е времето да направиме нешто повеќе и можеби некој процес да го убрзаме и да направиме чекор повеќе. Иако не беше климата меѓу албанските партии кои што освоија одреден број на пратеници добра, бидејќи тие беа спротиставени, гледате и беса како се однесува во однос на ДУИ, во однос на изборот на председател и така натаму, сепак меѓу нив постои политичка конкуренција или неусогласеност. Меѓутоа, требаше некој ментор, како што е Еди Рама, да ги повика, да ги дисциплинира и да им каже дека ова сега е моментот кај што тие треба да ги заборават, како ние што викаме за македонците, да заборавиме другиве работи, да си ја гледаме државата, така, заборавете, сега е моментот ние да излеземе со некој барања, кој што во голема мера политички ќе ни овозможат да се катапултираме во она што значи наш интерес или спроведување на некаква агенда. И крајно, да кажам дрско безобразно, и ден денеска, значи и покрај препораките на одредени европски политичари или овие што сакаат на некој начин да смират ситуацијава, да се воздржат од мешање на внатрешната политика на Македонија, пред некој ден слушнавме дека, каде што вика, да, Македонија е на албанците и македонците. Значи, бинационална држава која што треба да се подели на две. Таква е пораката од Еди Рама. Прашањето за колку сме, како сме, очигледно, она што сите на голема уста кога кажуваат европски вредности, европски системи, европски начин на функционирање, од образование, живење или политичко действување, кога е во прашање пописот, ајде да го направиме, немојте да правите попис заради тоа што треба да се применат тие европски принципи за попис, кои што веројатно не одговарат и ќе покажат некаква друга бројка. Е сега, тука е слабости на нашите политичари, тука е она попусливоста што ја зборувам јас, која што во изминатиот период не го спомнав и тој дел, значи ајде да не правиме попис за да не комплицираме, бидејќи не можеме да го направиме на оној принцип како што се како што е пописната техника, заради тоа што албанците не ни ја прифаќаат како такво и ќе испадне конфликт. И секој пат се повлекуваме. Ако сме коректни и ако веќе се базираме на некакви проценти, ние знаеме дека тој инжиниринг што се правеше со територијалната поделба, не треба сме глупави да знаеме како се, како шаковски фигури се местеа одредени населени места, да се спојат кон Скопје за да го имаме Скопје како двојазично. Го преживеавме, го прекјутевме, профункционира во името ете на тој соживот да не правиме проблеми. Сега повторно
ако се прават такви калкулации, на некои му се потребни тие бројки, ама му требаат тие бројки како фиктивни. Не му требаат како реални, заради тоа што нели не можеш да се попишуваш во три држави, треба се попишеш во една. Ако си подолго, колку што ми е мене познато, од 6 месеци, тогаш се сметаш како човек кој што не живее тука. И така да, мислам дека тие проценти, ако и мене не ми е јасно како некој си дозволил во законот, во уставот и во примената на законите, да земе како појдовна точка, односно како став или како реализација, одреден процент, а тој процент да не ти е утврден по ниједно правило, него да ти е по предпоставка. Да, вие сте толку. Добро, не викаме не. Некој вика се 17%. Некој вика дека се 30%. Не викаме дека се волку или онолку, за да знаеме колку се треба да се преброиме. Колку сме ние македонци, колку се албанци, колку се срби, колку по тие европски стандарди, и да можеме после да видиме дали законите се такви за спроведување. Ние идеме од добратна позиција. Значи, ние ги носиме законите за некакви проценти, а процентите ги немаме. Значи, требаше се избројат прво процентите, па после врз основа на тие проценти да се носи закон. Може би немаше да биде 25% условот, например, за да се има бадентерово мнозинство или, например, вработување во државна администрација. Може би ке беше 20%. Може да истите права треба да ги имаат и за, ако се 20%. Али ајде да видиме дали е така. Така да таа е една малку весела математика која што е конфликтна и која што пак некои политичари во име на нешто се седнале, се договориле, и сега нас, како на народ, ни се рефлектира како проблем заради тоа што очигледно нема крај. Јас го спомнав во една емисија, значи ти можеш, значи секој човек има човечки права како преце. Значи, јас како македонец и тој како албанец треба да сме еднакви во оваа држава. Никој не треба да е нешто ниту форсиран, ниту скратуван. Сите треба да имаме еднакви права, да уживаме она што го кажуваат законите во едно, како во едно граѓанско општество. Меѓутоа, со она што го спомнав и предходно, со таквата, со позитивна дискриминација, со калкулации на проценти, со форсирање на одредени моменти како што се овие, и со бројки и калкулации, да се престане. Сега седнале, направиле бројка дека ќе направиме ние сега мнозинство, за да го направиме мнозинството и за да правите, ние ќе ви даеме толку подписи, ние ќе, на што, на име на она што треба Македонија да го изгуби, ќе си правиме математики, ќе се групираме, иако не се сакаме, иако имаме политички спротивставени страни, викаме дека владата била криминална. Еве и да било. Има кој да го докаже тоа. Ние најмалку можеме да докажуваме, пошто никој не е овластен да каже. Може да си предпоставува некој. Меѓутоа, влада, ако била криминална влада, во таа влада, знаеме кој се партиципирал. Не можеш ти повторно да правиш полукриминална влада, ќе биде се ова нова. Коалиција со делодистата. Значи, пола криминал од владата ќе го тргнеме, нема да биде у владата, а пола криминал ќе го оставиме. Мислам, многу нелогични се тие математички постапки и пресметки што ги прават, а гледаме на очиглед и дрско на штета на македонскиот народ. Пошто имате политичари кои што ја искористуваат сега ситуацијата за политички рейтинг, доживеа катастрофа резултати на изборите, толку се минорни, и сега излагаат на телевизија и зборат дека не знам што ќе направиле за албанците. Абе, дајте им на албанците и на македонците, дајте им тоа што треба. Не да, со политика и да не кавгат, и да не ставаат во некакви конфликтни ситуации кои што никој не ги посакува. Кој посакува да седи на улица, кој посакува, не дај Боже, утре да се тепа, да се расправа, да ни се повторат некои состојби од минатото, тоа не верувам дека еден човек нормален барем нема да најдете во Македонија. Тука одиме со првиот блок реклами, почитувани гледачи, куса пауза за реклами и се враќаме со вториот дел од вечерашното отвор. Останете со Нова. We'll be right back.
значи вишок желудочна киселина, жиговина или надуеност? Имате пожар во стомакот? Гастрогард е брзо и безбедно решение за вашите стомачни тегоби. Изгаснете го пожарот во вашиот стомак. Гастрогард. Пред употреба, внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и за несеканите действа на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Зашто сте цели живот на диети, а нисте успели постичи своји желени резултате? Пробали сте со смањењем калорија, избацили сте масно, јели више воќе, житарица, али није било дугорочног ефекта. Време е да пробате нешто сасвим другачије, ставите масти у фокус ваше исхране. Представлям вам липосукцијску исхрану, единствену диетотерапију са којо можете скинути 7-10% од свој почетни телесни маси за само 2 неделје и то без гладовање. Зато крените одмах и учините нешто добро за себе и свој здравље. Елит Стекхаус – омилено место за љубителите на гастрономските задоволства, каде секој оброк испреплетува живописна низа од чувства. Менито нуди избор за сечи вкус, а врвот на задоволствата – се вистинските американски бургери, стекови, ребра, пилешки крилца, ракчиња, во кои крцкавото се меша со сочното, миризливото со вкусното, послужени по теркот на најлуксузните ресторани во светот. Првиот Стекхаус во Македонија – во склоп на хотелот Елит Плаза до универзална сала во Скопје. Елит Стекхаус. Ве очекуваме. Повеќе од 20 години, ние го обновуваме минатото. Ние ја градиме иднината. Трансмет. Почитувани гледачи, повторно сме назад во студиото на телевизија Нова. Продолжуваме со Камиловски. Споменав дека сакаме да направиме една паралела помеѓу ГДОМ и за заедничка Македонија и во масовности, и во континуитетот на излегувањето на улици и во силината на пораките кои што беа упатени. Ако се присетите на тој период, иако збориме за два различни временски периоди, меѓутоа, може би поривот за излегување на улица или по широкиот контекст наликува една на друга. Иако сега имаме тиранска платформа, тогаш немавме, меѓутоа може би слични или различни тогаш поводи. Пржино. Да. Пржино еден, пржино два. Може ли да се споредат? Па секако заедничката работа е заедничката точка е дека граѓаните си го бранат своето право на избор. Значи фактички ГДОМ искочи на улица затоа што под притисок на странски сили беше притисната владата на ВМРО да практично поднесе оставка. Беше замената со техничка влада. И тоа постепено. Значи, фактички, они направи еден мек пуч, кај што ние, кој искочивме, тоа јасно го ставивме до знаење. Идејата беше на ГДОМ што побрзо се одржат нови вонредни парламентарни избори. И тие, за жал, и поред нашиот притисок, прво успеавме да се избориме за април да биде, па притиснава да не бидат во април, па после да се изборивме да бидат јули, јуни, кога беше, па тек на крај се донесе договор за декември, 11 декември да бидат. Така да, гледате и сами, оваа политичка борба долго време трае. Меѓутоа има одредена разлика меѓу Движењето за заедничка Македонија и ГДОМ. ГДОМ беше многу поише брани на политичкиот избор,
А Движението за заедничка Македонија е одбрана на самата држава Македонија. Значи, самата држава е загрозена, односно незината унитарност и онаква каква што ние сме изгласале, гласеки го уставот и гласеки за незина независност од Федерацијата. Значи, нели, господин Заев си допушти да се пазари со самиот дизајн на државата, односно со незината унитарност, да предложи кантон, кај што и ја отвори Пандорината кутија, која сега не знаеме како ќе се заврши. Нели? Меѓутоа, граѓаните масовно излегуваат, нели, мора споредено со ГДОМ, да, се слагам дека ГДОМ бева масовни излегувања и они, меѓутоа споредено со овие излегувања е многу повеќе, мислам сега е многу помасовно. Да кажеме дека тогаш беа партиски определени луѓе, не викам партиски членови, него повеќе гласачи на таа политичка опција тогаш. А сега е веќе многу похомогено. Сега се и од спротивната партија и политички неутрални припадници на другите националности кои исто така се маргинализирани у Тиранската платформа. Значи, Тиранската платформа е грубо мешање во внатрешните работи на Македонија и луѓето тоа го сватија како директен напад врз нив и врз нивниот интегритет, нивниот живот, нивните семејства, нивната безбедност. И затоа е ова излегување масовно. И мислам дека граѓаните ќе се изборат за своите цели, за јавно откажување од Тиранската платформа и нови предвремени парламентарни избори. Тоа е агендата на Движењето за заедничка Македонија. И мислам дека никој не може да игнорира таа масовност. Например, со ГДОМ не се носева багери, не се носева камиони. Имаше стотици илјади народ. Да, меѓутоа, кога ќе излезе народот со багери и со камиони, он покажува сила. Значи, он покажува спремност. Додека ГДОМ беше протест на големо мнозинство, ова е протест, но и сериозна решеност на огромното мнозинство да не дозволи да се премене црвено-жолтата линија. И тоа така ќе биде, бидете сигурни ута. Ленин, дали овој мозаик кој што го кажува и Камиловски, вие го споменавте на различни луѓе со различни идеолошка определба и слично, сметате ли дека може и е причина за страв кај оние 120 народни избраници внатре во законодавниот дом да бидат многу-многу предпазливи во носењето на нивните одлуки, иако може да се чуе изминати веденови дека се подготвувало некакво сценарио за насилен избор на председател на собрание, за обструкции на седницата и слично. Кога ќе погледнат од прозорците од парламентот надвор, сметате дека она слика која што ја гледаат им малце им влева страв за тоа како да постапат? Јас лично, ако би кажал, воопшто не ме интересира дали им е страв или дали се плашат. Они тоа треба да го респектираат. Треба да го имаат на ум и треба да се разумни. Оно што се случува на улиците, и Камиловски што го кажа, и оно што луѓето се организираат, кој контролирано, кој не контролирано, кој во групи, кој со багери, кој излагаат едноставно секој ден се тамо, се порака и се сигнал дека некој треба се приспита. Има луѓе кои што 45 дена во континуитет. Значи, не треба некого да го... 44 Никој не треба да се уплаши и не е поентата по мене. Баре мислам да некого му се влее страв, него да се вразуми, пошто сепак, ајде да кажеме, иако јас... Кога кажа страв, кажа во насока на вразумување. Да. Јас кажав најдевалвирана функција или како да го кажемо предобла денеска да си политичар или член на парламентот, кога ќе видиш кој све е тамо, меѓутоа до толку има завршено школо да разберат дека некои ставови треба се ги преиспитат и во која насока водат, бидејќи страшно ќе биде ако не се ако не препознаат она пораката што праќа тој народ што излага на улица. Јас ви кажувам, јас сум човек
Девармалец растен во Скопје. Ние тука во Скопје сите се знаеме. Јас знам луѓе, меѓу кои што имам и пријатели, кои што беа, сега, како ја викат, шарена ли револуција или беа во протестите против, не знам што протестира, од опозицијата, кои што беа во опозицијата, денеска ги гледам, таму на протести и беше прво изненадување кога излегу, пошто, нели претежно на почетокот се збореше, режирано, праено, излагаат партиски војници, натерани со сила за сендвичи, за не знам што. Ние бевме, не видиме, никој не ни даа сендвичи. Можда порано давале гдом кога беше, не знам. Гдом ни сега. Викам, како тоа ние излегуваме сега, останаме без сендвичи. Ние немаме 5 милиони евра годишно буџет некој да... Така да, таа шаренко и дополнително, ајде да не каже некој сега вака се збори или нака. Еве ги гледаме некои луѓе кои што се истакнати застапници на опозицијата. Ги гледаме нивните статуси на социјалните мрежи. Ги гледаме нивните изјави во медиумите. Значи, ако веќе народов по повеќе основи, тамо гледате, уметници, земјоделци, не знам, еве и моторџи да се спомнеме, обичен народ, луѓе вработени, невработени, загрижени, значи, ги имате сите структури. Тамо никој не може да каже дека а, ова го организира партијата, овие се партиски војници, политичари ја не видов тамо, иако повеќето може да ги знам, или барем не се од некој може би калибр, може да има што се членови на партии или активисти, меѓутоа мнозинството на вистина е народ. И секој треба да се вразуми. Стравот знае, знаете кога ќе дојде и кога ќе се случи, не дај Боже да се случи, да не го препознаат ова што народов го праќа, како порака, мирно. Јас, пошто сум од, да кажам, возрасен, сум еден од тие што уште пред да имаме независна Македонија, човек кој што се залагал за независна, па правевме порано и разни демонстрации и собири и било што. Јас, да ви кажам, подисциплинирано, поубаво чувство, по безбедно не сум се чувствувал, а сум бил на сите протести од 89-та до денеска практично да нема собир кој што бил во интерес на Македонија или каде што биле и оние порано што некои ги нарекуваат националистички овај собири, биле многу потензични, по да кажам се случувале разни ситуации, инциденти. Овдека буквално нема ниту еден инцидент. И тоа е многу добро, и тоа е исто таква добра порака до политичарите да видат дека со народов нема играчки. Јас сметам дека, добро кажавте вие, овој народ не треба да го гледа само опозицијата, овој народ треба да го гледа сите 120 пратеници што се таму. Не само опозицијата, овој народ не е излезен да кажеме да ја вразумува само едната или другата, него да им даде дознање на политичарите дека луѓе не може више да се договарат. Не може да се договарате на грбот на народот, на државата, на знамето, пошто знаеме дека политичари од сите партии се сложија да го направат рамковниот договор, да го сменат, да кажеме, и знамето или многу работи што се случија, беа некаков политички договор. Значи, овој пат, мислам дека треба да се вразумат и да се повлечат од оние позиции кои што ги имат. Факт е, сега, јас би го поддржал тој момент што го има ова што го слушаме и последните по-често, дека треба да има нови избори. Факт е дека математиката што се ја прават тамо, бара очигледно да има нови избори. Имаме нови моменти, нови случувања, се крена народ, како што поводот за воредни избори беше тоа што одредени луѓе излегува од опозицијата и бара воредни избори. Имаше голем притисок заради тоа што сметаа дека ќе има некоја нова распределба на силите и ќе биде подобро за Македонија. Условно не може повод за избори да бидат 200.000 улици. Сега, тоа токму сакав да го кажам, значи сега народот е излезен, ќе им олесни на политичарите и многу полесно ќе го
проголтаат цело ова во оправдување на народот, ќе речат, добро, еве, ние може би се сложивме, може би нешто направивме, може би вака, може би онака, ајде да видиме сега во ново настанатава ситуација, ке си се само распуштиме, ке им дадеме на народот уште еднаш да одлучуваат, убаво не видоа кој сме, што сме во овој цел хаос и во ова неволја што им ја направивме, што ги тераме да не слушаат и ова да ни се случа, се испокаравме по сите основи, уште еднаш да видиме на кој ќе му ја дадат политичката поддршка народот, кој ќе го власти понатаму да управува со државата. Без никакви други калкулации, прогнози или вака, едноставно, избори покажавме дека може да има добри, квалитетни, мирни, нека се излезе уште еднаш на избори, да се направи поправен, пошто ова што ни се случува сега не беше нешто што искрено го очекувавме, како разврска. Сите малку што ја пратиме ситуација, и што знаеме колку се 2 и 2 у политиката, се затекнавме во целата ситуација и сме во едно безизлезие кое што очигледно ќе се реши само и само со нови избори. Маријан, спомена Ленин фактот, бројката не треба да биде, може би, и страв треба да делува во насока на разум, и го споменавме во за сите 120. Ова значи дека дури да добиеме отфрлање на тиранска платформа и да се проведат нови избори, било каква влада, оваа бројка е доказ дека може да и се собере во наводници на било која идна влада на улица за било која друга одлука. Ја само, Ленин го употреби терминот, да ни дозволат. Значи, нема они што да ни дозволуваат. Кога кискочат 150-200 000 луѓе на улица и демонстрираат 45, тоа значи народ им наредува, а не да... Да, значи, може ми е посао одведно, да. Тоа е сериозна сила, а не е за фарканција. Еве, например, се искочи еден статус, можда е шега, не знам, дека сите жени у вторник ќе дојдат со тавчиња и оклаги. Тоа е исто покажување на сила од страна, женска страна, што искача на протестите. А жена која искочи со оклаги, тоа е сериозна работа, не туку така да се шегувам. Меѓутоа, видите, кој ќе соберете сите тие работи, значи, прво самата бројка, второ вадењето на багери, камиони, не знам што, ловџи со кучиња доаѓаа, што не доаѓаше, значи, народот покажува зуби. А тоа е нешто што мора да се респектира. Го немало на ваков начин? До сега не, а меѓутоа до сега никој не се обидел до тој степен да му збрца нож у грб на македонецот и да ги преиде сите црвени линии што постојат. Значи, црвено-жолтата линија, она last line of defense, последната линија на отпор, која ќе притиснете, без обзира дали се работи за човек или за животно, која ќе го притиснете, оно е страотно агресивно. Значи, ова се уште се мирни протести, меѓутоа и позитивни се, нели, сите се зезаме таму се, меѓутоа има една одлучност која е различна од ГДОМ. ГДОМ си го штиташе правото на избор, граѓаните го штитаа правото на избор тогаш, овие граѓани си го штитат правото на живот и правото на имање собствена држава. Значи, они на крај паметни им ја да прифатат некој си Еди Рама да им кажуе како ќе се уредува Република Македонија. Нека не си го пика носот овде, тоа е све што можам ја да кажам и веројатно сите овие 230 000 луѓе што скачаат секоја вечер низ градови во Македонија. Кога го гледате оној серијски филм во Законодавниот дом, сега за сега со 11-12 продолжение и во најава, може би и со месеци, гледате ли висок степен на свест или не? Видите, тоа со свеста е една релативна работа. Како ви кажат, ако не се свесни, ќе ги освестиме. И тоа е, кажа се, дали, мангупит од листиче, друг ќе ви го кажа, тоа со васпитна, не се освестуват сите. Така, да. Збор. Различни се педагошките. Различни се педагошките, секој си бара свој метод. Имаме 12 дена дебата во собрание. На иста тема, комисија за избор именувања и инсистирање на опозицијата за бирање на председател на собрание. Знаеме кој е предлогот на СДСМ и на ДУИ.
Талал Џафери од Дуи да биде председател на собранието, инсистирање се различно толкување нели на деловникот, едно е на СДСМ, друго е на Велјановски и на ВМРО-ДПМН. Сметате ли дека може некои работи да излезат од контрола повелик? Они мора да сватат дека македонците у таа влада немаат легитимен представник. Значи, губитничката страна од македонците не е легитимен представник на македонците. Со Дуи кој што до 2008 инсистираше, Дуи е легитимен бараше представник на албанците, затоа што Дуи е победничка партија. Кога имаше она влада од 2006-2008 ВМРО и ДП, Дуи беше негласната и добар дел од меѓународната заедница, албанскиот представник, мнозинството да го застапува. СДСМ не е победничка партија, СДСМ е губитничка партија. И као таква она не може да ги представува македонците. Значи, тој тип на, иако Уставот дозволува такви комбинаторики, така како што кажав, тоа час поскоро треба да се... Тоа е несватливо во различни периоди да имаме различни критериуми. Еднаш да се бара мнозинство според Устав, еднаш да се бара според етничка правила. Логиката на политиката не е разум, него е интерес. Апетитот за власт е таков да муњевите се менјаат критериумите. Нели, британците барем се честни, на парламент го ставија, не постојат вечни пријатели, не постојат вечни непријатели, постои вечен интерес. Значи, нивниот законодовен дом е дом на интерес, у суштина. Така и овде, за жал, меѓутоа, има посебен фактор кој се вика народ, на кој мудрите политичари секогаш рачунаат дека може да им се случи. А глупавите и алчните политичари го пренебрегнуваат тој фактор и еве им се случува тој фактор. Значи, ја не знам оваа разврска дали ќе биде мирна или јас сум против било каков облик на насилство, меѓутоа ако народот влезе во парламентот, не е првпут, нема да му биде првпут, нели 2001 влегува во парламентот. Мислам, не е тоа некоја сериозно насилство, меѓутоа паѓа, тогаш нужни се нови парламентарни избори. Така да. Ленин, вие како ја обсервирате работата во собранието? Можеме секој ден да изминативе 12. Да, гледам и дека да, и во собранието. Значи, народов е токму излезен за да го спречи тоа да се случи во собранието и да се формира парламент каде што не се јасни позициите и каде што председателот на собрание, кој што е втор по важност во државата и во отсутство на председателот на државата е врховен командант на армијата, кој што подпишал Тиранска платформа да ја добие таа позиција. Значи, тоа е небулоза, тоа е недозволиво. Значи, не може човек кој што јасно подпишал нешто што е против државен интерес на Македонија да му дозволиш да земе позиција на во одреден момент на врховен командант или председател на собрание. Не е битно дали е Талал Џафери или било кој друг од тие подписници. Проблемот е тој што подпишал. Талал Џафери беше и министер за одбрана, меѓутоа тогаш немавме Тиранска платформа. И уште повеќе она сега кај што зошто спомнував дека не може со државните интереси да се игра со математички бројки. Нека има мнозинство колку што сакат. Еве, нека има и нов парламент. Еве, ќе има нови избори, ќе има нов парламент со апсолутно мнозинство, да кажеме, да предпоставиме. Никој нема да му дозволи на тоа апсолутно мнозинство да носи веќе одлуки против државен интерес. Повторно ќе му се собере народ. Ги слушаме се правда со тоа, викаат 700.000 гласачи гласа за промени во Македонија. Кој бе промени? Па гласовите на Дуи, за какви промени се кога Дуи беше дел од власт? Може би гласала за промени, политички промена на власт, меѓутоа не гласале за Тиранската платформа. Платформата се појави како с небо у ребра, што викаат, и јас ја сметам како нешто во кое што ни се буквално на човек кој ќе му брцнеш во очите. Сите тие случувања, сите тие политички калкулации, обиди за да се дојде до власт
од кој причи, дури не знам, јас пак велам дека ова е антимакедонска агенда, која што некој е задолжен да ја спроведе, не може би до толку дека ужива да биде до власт и може би таа власт нема да трае многу долго, меѓутоа си превземале некакви обврски да завршат определена работа од која што овој народ што излезе е шокиран, бидејќи му се доживува, ја доживува по завршувањето на изборите. Значи, шок бомба после завршени избори, каде што никогаш, никаде во предизборната кампања не се споменуваше ова и опозицијата убедуваше дека такво нешто нема да се случи, дека такво нешто не постои. Позицијата која што најавуваше дека дека ќе се случува вакво нешто, веројатно имале некои предходни информации, сепак тие служби биле во нивни под нивна контрола, имале информација, не ја доживеа секој како реално, ја доживеа многу луѓе како некаква политичка пропаганда или добивање до гласови и не се случи тоа што не се случи. Крајната поента е да собранието го слушне овој народ на улиците што е и да се самораспушти и да распише нови избори, каде што секој уште еднашка јавно ќе си каже што планира со иднината на Македонија, за да може да луѓето се изјаснат. Јас лично, од она што го видов на овие протести, од луѓето кои што се вклучени во овие протести, од она што и како делуваат и како се групираат, каде што е багерите ги гледаме, не се само багерите, дека нема да се откажат и дека ако некој не ја разбере работата, само ќе ја искомплицира, а дека ќе ја реализира целта, нема да се реализира тоа што го тие замислиле, бидејќи има голем отпор. Само е прашањето дали ќе се вразума да тоа заврши све мирно како што сите очекуваме да заврши, да се вразумат, или некој ќе се дрзне да направи некаков конфликт. Ова е повеќе одбрана и вразумување на македонците со македонците. Не верувам дека албанците би биле некако на било каков начин злоупотребени и инволвирани во ова што се случува помеѓу овие недоразбирање помеѓу македонската позиција и опозиција. Не сакам да поверувам на такво сценарио, бидејќи тоа би било многу катастрофално. Него треба да се остави ова да се реши на еден мирен начин како што си самите протести. Каква улога игра тука во сегашниот контекст меѓународната заедница? Рековте, мора да тие 120 да бидат свесни што се случува, да го слушнат гласот на народот, да има нови избори. Меѓутоа, делуваат ли некои изјави кои што доаѓаат од Брисел или од некои амбасади овде во насока на охрабрување на нечии агенди? Лошо делуваат. Они ја охрабруваат идејата, агендата на албанците и на Социјалдемократскиот сојуз. Значи да не се лажеме, они се пристрасни. И второ, има голема медиумска блокада. Све ова што го гледаме на вашава телевизија, македонските телевизии, не допира до Европа. Ни, скоро на прошливе протести, мои пријатели од Лондон што живеат, викаме, апсолутно никаква информација за тоа што се случува во Македонија. А допираше шарена револуција? За шарена револуција, нели, ги видовме и на CNN и сегде. Значи, они имаат таа логистика која е потребна за да се створи привид. Значи, мора да сватиме дека у политиката, нели, онаа логика ние што подразбираме као логика, не е вистинската логика, него е тука логиката на привидот и на пропагандата. Значи, имаме многу јасни изјави. Иванов да го даде мандатот, собранието што побрзо да избере председател, влада според мнозинството кое што е таму, некако како ова да се игнорира, односно да се обидува да се игнорира. У крајна инстанца тоа се вика желботека. Они знаат дека ова се случува. И сега веројатно е тактиката да не исцрпат на кондиција да не фатат, нели, постепено да се заморат луѓето, веќе упорни се 45-6 дена и веројатно не знам што да кажам. Мислам дека не ни се благонаклони, меѓутоа исто така па политичката ситуација во светот е таква да
да може и да ни биде у корист целата работа. Гледаме Европската унија како се ниша цела и Брекзит им се случи, британците си отидова. Значи, не води ли ова секој некој пржино 3-4, не знам кој? Па ја мислам пржино 3 више не доаѓа во обзир или 4 или 5. Мислам дека само нови парламентарни избори доаѓаат во обзир, све друго би било комедија. Не, ворете, и да има избори да не биде пак некоја техничка, па до избори, па министри од СДСМ, па министри од сите. Ленин, може да ни се случи пак такво нешто? Јас во целава ситуација, мене ме радува апсолутно големата политичка зрелост и квалитет на председателот Ѓорги Иванов, кој што во многу клучни моменти, барем по моји убедување и очекувања, и според она е јас што сум го имал како и сознание и како една предпоставка и аналитика што може да се случи, е во дадени моменти да постапи правилно, како што треба, во заштита на исклучиво во интересите на Македонија, што не сум го видел на некое друго место. Она што мислам дека е дефект во македонската политика е тоа што ние не си дозволивме ни една алтернатива, ни една, како да кажам, ни една мала заштита или можност да имаме и некаков друг избор. Значи, ние толку се занесовме во ова што треба да бидеме членки на НАТО, Европска унија. Неспорно е дека народот го сака, политичарите го сакат, припагаме тамо, тоа значи нешто за нас. Меѓутоа, не сватихме дека после 20 и после 20 или не знам колку години, дека може би требаше да имаме некаков друг бекап. Ако вие или било кој ние се стремиме апсолутно да влеземе во една унија или во еден сојуз и правиме се да биде тоа така, не знам кое е нашето, кое е, не нашето, зборам не знам кое ќе биде одговорот на политичарот кој што се ставил во таа функција да не го послуша оној кој кон се стреми. Значи, вие, ако се стремите кон една организација и сакате да бидете дел од таа, логично е дека треба ги слушате. Или ја може би размислувам од позиција на клубов мој, например. Еве, во Ноќни волци имаат желба многу да влезат. Не може секој да влезе и не влага секој, заради тоа што мора да прифати некои норми и правила и да слуша така како што ке му ке кажам јас како председател и како клубот. Значи, не може некој да ми доаѓа од надвор и да ми ги менја правилата или да ми го кажува мислењето. Значи, ние се ставивме сами, мислам, малку во незавидна ситуација и станавме заложници на одредени политичари од Европска унија или во од не знам какви организации што доаѓаат тука и им солат памет на нашите политичари, им кажуваат тоа што им одговара на нивната политика. И сега тука се игрите на лобирање. Веројатно, некои лобисти се многу појаки отколку оние што ги имаме ние. И сега ние не знам со кој систем ќе се одбраниме од оние луѓе кои што јавно ни доаѓаат. И германецот што беше тука, вика, аз не гледам ништо лошо во таа платформа. Да, пошто он е германец. Не гледа ништо лошо. А гледа германците нешто лошо, мене која ме вратија од... не ми дозволија престој во Германија заради тоа што било многу опасно и не знам што ќе имало, какви последици ќе имало ако се појавам на некаква прослава таму. Значи, они од далеко се штитат, а овде кога ти кажуваат некакви правила на игра кои што веројатно се последица на одредено лобирање, а не на една реална политика. Значи, не знам и тие политичари кај нив знаат дека поискусни се, ајде да кажеме, во тие демократски процеси и демократии, да не го видат ова што народов го прави на улиците и да не кажат, чекайте, луѓе, стварно може би и ние мислевме дека ќе биде поинаку, меѓутоа, дај да се уредиме и на Македонија да ѝ дозволиме да
биде онака како што треба. Меѓутоа, веројатно штитат некои поголеми интереси. Сакаат промена на име, сакаат знаме во кое што ќе се идентификувале, не знам колку националности у Македонија и не знам на што ќе личи тоа знаме со се по нешто на него. Иако знаме во наше толку едноставно, знамето е црвено и жолто, знамето е сонце и не знам кој не може човек, жив човек на оваа планета да се пронеде под ова знаме и кое представува символично сонце. Така да, името, знамето, територијата, јазикот се... Значи, јас го доживувам тоа дека некој сака македонската нација да ја избрише со гумичка од картата на светот. Така го доживувам и не дај Боже да е тоа некаква стварно агенда и да е некоја размисла или заговор од овие сили појаки кои што доаѓаат. Сепак ја, искрено кажано, имам многу лошо мислење или негативно мислење по однос на интелектот, на луѓево и политичареви, кредибилитетот на оние кои што доаѓаат тука да ни кажуваат што и како треба да правиме. Сепак мислам дека не се до толку јаки политички или интелектуално да можат да ни кажат нас што да правиме овдека. Значи, сепак е тоа некоја политика која што веројатно нашите политичари треба многу подобро да знаат после толку години, не, да биле спремни и да биде тоа излопирано. Момент кој се вика фактичка ситуација. Значи, у принцип, они може све и свашта, таа жолботека нивна, бескрај. Се додека имаме одредена групација со кичма која се витка, они ќе си допуштаат секакви жолби. Мислам, не само промена на име, не само промена на знаме. Поводно тло за таа агенда? Абсолютно. Они утре нели пропагираат хомосексуални бракови. Утре, буквално тоа може да стане пречка за влез у Европска Унија, да не се лажеме околу тие работи. Меѓутоа, ако имате кичма, и ако сите овие луѓе останат достоинствени у своите ставови и непопустливи, тоа се вика фактичка ситуација на терен. Значи, тука они ќе се помират со тоа дека не може поинаку, дека мора така да биде, и ќе си прифатат као попчиња, нели, нови парламентарни избори, и ќе се соочат со тоа дека моменталната фактичка ситуација е дисфункционална. Они... Па замислите се, движењето за заедничка Македонија да повика на фискална непослушност, на бојкот, на плаќање на ануитети кон државата. Па ќе колапсира таа влада за два месеци, за, мислам, нема теоретски шанси вие македонците да ги со сила натерате да плаќаат на влада која они не ја почитуваат и не ја сакаат. Значи, сакали или некеле, порано или подоцна, ќе си легнат на брашнови и ќе им кажат дека мора да се направат нови парламентарни избори. Ако не они, ние ќе им го кажеме тоа. И тоа е тоа, така ќе си биде. Тука одиме со вториот блок реклами, почитувани гледачи, втора куса пауза и се вратиме во студиото на телевизија Нова со финишот од вечерашното отворено студио. Сам финиш, почитувани гледачи, на вечерашното отворено студио со Ленин и со Маријан. Вечерва мој гости, уште по 3-4 минути за двајцата. Зборевме и пред рекламите. Сакам да чујам ваш став за финиш на оваа дебата. Дали постои дозволен или недозволен молк од Македонската академија на науки и уметности, од Македонската православна црква, вака и пред Великден да ја споменеме и црквата, дали сметате дека треба поголема одлучност и покажување став без разлика каков е? Од МПЦ имавме само едно сообщение и индивидуални ставови на некои владици, меѓутоа нема конкретен јасен цврст став во континуитет на Македонската православна црква, барем јас не можам да забележам, или па особено кај Ману имаме дури препознаваат многумина и политичка поделеност меѓу академиците. Ајде, Маријан, па не за крај. Се институциите. Да. У однос на МПЦ сметам дека е недозволиво да бидат молчаливи.
и у тој контекст ги поздравувам настапите и на владиката Петар и на другиот Агат Ангел, беше, не знам, кој дадоа поддршка на целата оваа работа. Би требало МПЦ малце пожестоко да реагира, а што се однесува до МАНУ, може да продолжат да ќутат. Ако сакаат, ќе им плаќаме да ќутат. Пошто нема македонец више кој не гледа дека тоа е карикатура од институција. Таму имаше 23 академици последниот период кои што јасно излегува во знак на поддршка, особено заштита на јазикот, па беа потоа и осудувани, им беа лепени етикети. Е, па чуму онда таква академија кога црвените линии на нацијата не знае да ги штити. Што е тука проблемот со нив? Они се идеолошки обоена институција и сега нормално има и таму како и сегде чесни луѓе, али вие првенствено треба бидете научник, а после тоа идеолошки обоен човек, така да овде кога се работи за интересот на државата како целина, што ова не е политички проблем. Некој да ви бара кантон усред држава, односно увертира за отцепување, тоа е проблем на целата нација, не е проблем на оваа или онаа партија или не знам вакво или онакво мислење. Значи, тоа што се однесува до мене, ја би им плакал само да ќутат. И верувам многу го делат моето мислење. Ленин? И за МПЦ, и за МАНУ, за финиш? Ако овој обичен народ, што гледаме цело време на улица, ја сватил оваа цела игра и проблемот со кој што се соочува нашава држава, го почувствувал, и сите ние практично го гледаме од она што се настапи на одредени политичари, внатре во државата, надвор од државата, политички партии, и ако ја гледаме веќе конструкцијата, чудно е како една највисока научна институција, како што е македонската наука институција, значи МАНУ, молкот може би има повеќе познавања Маријан, па затоа бара МОК. Меѓутоа, за мене е зачудувачко, зошто една таква научна институција не се појавува со свој став. Дури некој што слушнав така изјави срамежливи, може би, или кратко кажани, се дури проблематични, дури подгреваат во цела ситуација. Имаше неизјава на такви фити, да. Денојове, дека не гледа проблематично нешто во албанската платформа, опасно за македонскиот јазик. Мислам дека во тој... Така нешто имаше, да, што абсолютно покажува колку, веројатно го оправдува неговото, тогаш боле ќутете си, зашто сте тамо. Не дека не име јасно, веројатно си подржуваат или одработуваат некаква агенда заради некакви, може би, политички ставови или, да не кажам, некои потешки зборови кои што не ми се познати и не сакам да ги кажам. Меѓутоа, е срамота за една таква институција да го премолчува се ова што се случува. Во однос на црквата, во однос на историски била фактор на обединување? Значи, исто сакав и за црквата да кажам, значи, ако веќе ова се и духовни чеда, ова е македонскиот народ, а црквата мора да е секогаш со народот. Никој не бара од црквата или од било кој свештеник да зема страна, него да се обрати до народот и да каже некој убав збор на овој народ, ако ништо друго во ете во тој смирувачки дух, да каже дека Македонија, односно овој народ, треба да обстои, како што викаме дека црквата обстојувала и црквата уствари била фактор на наше обстојување низ вековите, и тамо сме се пронаоѓали, нашите предци секој пат пред се биле и верници, и се прекрстували кога оделе во бој и кога гинеле за Македонија. Во другиве држави, особено еве јас и кога патувам и кога гледам, дека свештенството е секоја со народот и има огромна улога во она што е постапка на народот. Значи, е како некој кој што го насочува народот кон некаде. Да не кажам, еве, тоа е исто познато кај нас, кај албанците. Албанците, например,
претежно повеќето совети, информации или упатувања, објаснувања ги добиваат во нивните џами и имаат верба во своите верски водачи. Значи, исто и кај нас, веројатно, сем двајцата владици што се појавија, може би треба да се појават повеќе, може би треба да се појави господин Стефан, јавно, со една јавна порака, да се обрати до народов, да му даде еден правец, сепак да му даде и подршка, бидејќи, кажав, значи, тука ништо во тие изјави, во тоа што овој народ го бара, нема насилство, нема агресија, нема напад на некоја на човек на човек, нација на нација, едноставно се бара заштита на она што му припаѓа на овој народ од секогаш и сака да остане во таа форма во која што било. И од тука гледам дека сите институции од било кој карактер би требало да се придржуваат, меѓутоа веројатно оваа кампања што се води од оние што кажувам така наречени медиуми, портали, за секој човек кој ќе се појави, веднаш копаат по неговите неговото минато, грешки или си дозволуваат и да измислуваат и се воздржуваат за да не бидат овај обвинети за нешто или да на јавна сцена, меѓутоа тоа не е оправдување. Ако ние се како некакви фактори или луѓе кои што очекуваат да бидеме тамо кај што не препознале како такви, ако ние се плашиме од тоа, тогаш не го ни заслужуваме тоа доверие од народот. Јас ќе ви кажам дека јас бев под интензивен притисок од наши почитувачи, од наши членови, од наши луѓе кои што постојано ми пишуваа на пораки, што SMS, што мејлови, што на Facebook, дека очекуваат од нас како организација да се појавиме на овие протести. Ајде, кај сте вие, кога ве нема? Што значи, препознаваат луѓе кои што сепак се некој авторитет треба се. Ако ноќни волци, следствено на ово што го кажав, се потребни на овој народ и не повикувале дело тој народ и сме се појавиле, тогаш не треба да стане збор за ману, за црквата или за овие некои други институции кои што не мора да се набројуваат, а се или личности кои што се почитувани од овој народ заради тоа што го направиле во животот и за што очекуваат од нив самосвесност и подршка на сето ова што се случува. Господа, ви благодарам за одвоеното време вечерва. Се надевам дека дадовме убави аспекти на повеќе теми. Останува да видиме што ќе ни донесат празничните денови и деновите по празникот и надвор од законодавниот дом и во законодавниот дом. Ви благодарам уште еднаш на одвоеното време. Благодарам. Јас сакам на сите гледачи да искористам приликава да им ги честитам великденските празници на сите македонци. И се, да се понадеваме дека верските празници малку ќе не отрезнат и може би ќе имаме поповолна ситуација веќе од вторник понатаму. Тоа е верата, тоа е чувството, да се надеваме дека тоа ќе ни се случува. Ви благодарам на поканата. Благодарам уште еднаш, почитувани гледачи, и вам ви благодарам за вниманието со кое не следевте во изминатиот час и половина, а во продолжение следува најновото информативно издание со колешката Елена Шишковска. Ви благодарам од моја име.